Ова е дел од програмата за рурален развој, каде што се планирани неповратни 180 илјади денари или 3000 евра во форма на грант. Корисници на оваа мерка може да бидат земјоделски стопанства, чиј носител е жена. Запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ова мерка е наменета за проекти кои што се однесуваат на доработка, преработка на примарни земјоделски производи од сите земјоделски гранки.